10 дена пред последниот рок за поднесување кандидатски листи за пратеници се гледаат контурите на партиската коалициска изборна понуда. Во понеделник се очекува ДУИ да објави раст на предизборната коалиција наречена Европски фронт. Ке му се придружи некогаш лутиот политички противник ДПА, како што потврди Мендух Тачи за Клан Македонија, но и Европската демократска партија на Арјанит Ходжа. Пред неколку дена веќе се потпишаа и се ракуваа Али Ахмети и Скендер Реджепи Зејт од Народното движење. Последните два коалициски партнери на ДУИ се формираа во последните 7 месеци, отцепувајќи се од БЕСА и од Алтернатива. Најнеизвестно останува позиционирањето на делот од Алијанса предводена од Зијадин Села. ДУИ му чува добитни пратенички места ако се придружи во Европскиот фронт, а Таравари го повикува да не се компромитира. Уветува и подпис на кандидатските листи ако се определи за самостоен настап, бидејќи нема судска одлука чија Алијанса е она вистинската. Ние сме се влен. Нормално, нашата група е, има мнозинство и во Централното председателство и во Централното собрание. И релевантно е тоа. Не би сакал тие да одат со ДУИ. Тоа ќе го погоди секој член и гласач на Алијанса за албанците. Затоа не сакам да се искомпромитираат до крај. Сакам да им помогна. ВМРО ДПМН сака да прикаже дека се зголемува бројот на нивните коалициски партнери, но не е подготвена да им отстапи добитни пратенички места на кандидатските листи. Или, како што вели Павле Трајанов, ВМРО ДПМН изградиле став да имаат хомогена пратеничка група. Ова е една од разликите што се обидуваат да ги надминат. Во разговорите Демократскиот сојуз ги истакнува своите приоритети. Нов устав, зајакнување на унитарната држава, укинување на бадинтери на балансерот, реформ на правосудниот систем и друго. Значи, разговараме и за првенствено со ВМРО ДПМН за овие врвни приоритети и тука во основа сме компатибилни како политички партии со своите програмски определени цели. Така да има некои отворени прашања за кои што имаме разлики. За нив ќе разговараме ние денеска на Централниот совет и очекувам да добиеме подршка и јас како председател на партијата и председателство да ја продолжим оваа соработка со ВМРО ДПМН. ВМРО ДПМН ја комплетираше листата на носители. Шесте адути на партијата се председател Христијан Мицкоски, подпредседателите Александар Николовски и Владо Мисајловски, генералниот секретар Ѓорѓија Сајковски и пратениците Драган Ковачки и Дафина Стојановска. Наредната недела ќе се објават имињата на сите 120 кандидати и ќе се подпише договор со коалициските партнери. Дали меѓу нив ќе биде достоинство? Партијата на Стојанче Ангелов дополнително ќе одлучува, откако формално ќе излезе од сојузот со СДСМ. Ви благодарам, овие ќе може да ги снимите ако ви треба овие